Йосафат придоби големо богатство и слава, та се спријатели со Ахав. По неколку години дојде кај Ахав во Самарија. Ахав закла многу ситен добиток и говеда за него и за луѓето што беа со него. И го наговоруваше да тргне против галатскиот рамот. Израелскиот цар Ахав го праша јудејскиот цар Јосафат, сакаш ли да тргне со мене против галатскиот рамот? Тој одговори, јас сум како и ти, мојот народ како и твојот, ке дојдеме со тебе на војна. Јосафат уште му рече на израелскиот цар, де посоветувај се пред тоа со Господа. Тогаш израелскиот цар ги собра пророците, нив 400 и ги праша, дали да завојуваме против галатскиот рамот или да се откажеме од тоа. Тие одговорија, оди, зашто Бог ќе му го предаде во раците на царот. Но Јосафат праша, има ли тука уште некој Господов пророк да го прашаме и него? Израелскиот цар му одговори на Јосафат, има уште еден човек преку кого би можеле да го прашаме Господа, но го мразам, зашто не ми пророкува добро, туку секогаш само зло. Тоа е Михеј, синот Емлин. Јосафат рече, царот нека не зборува така. Тогаш израелскиот цар повика еден дворјанец и му рече, бргу доведи го Емлиниот син Михеј. Израелскиот цар и јудејскиот цар Јосафат седеа секој на својот престол во свечени облеки на гумното пред Самариската врата, а пророците пророкуваа пред нив. Хананиовиот син, седејки, си направи железни рогови и рече, Господ вели вака, со нив ќе ги бодеш арамејците додека не ги сотреш. Така пророкуваа и сите други пророци, велејки, оди против галатскиот рамот, ќе успееш, Господ ќе го предаде во рацете на царот. Гласникот кој отиде да го вика Михеја му рече, еве, сите пророци сложно му пророкуваат добро на царот, зборувај и ти како еден од нив и проречи му успех. Но Михеј одговори, живиот ми Господ ќе зборувам она што ќе ми каже Бог. Кога дојде пред царот, царот го праша Михеј, да тргнам ли во војна против галатскиот рамот или да се откажам од тоа. Тој одговори, одете и ќе успеете, зашто ќе ви бидат предадени во рацете. Тогаш царот му рече, колку пати ќе те заколнувам за да ми ја кажеш вистината во Господовото име. Тогаш Михеј одговори, го гледам си од Израел распрснат по горите како стадо без пастир и Господ вели, немаат веќе господар, нека се вратат дома во мир. Тогаш израелскиот цар му рече на Јосафат, нели ти реков дека нема да ми прорече добро туку зло? А Михеј рече, затоа чујте го Господовото слово, го видов Господ како седи на својот престол, а сета небеска војска му стоеше од десно и од лево. Господ праша, кој ќе го заведе израелскиот цар Ахав за да отиде и да падне во галатскиот рамот? Еден рече ова, друг рече она. Тогаш влезе еден дух, застана пред Господа и рече, јас ќе го заведам. Господ го праша, како? Тој одговори, ќе излезам и ќе бидам лажлив дух во устите на сите негови пророци. Господ му рече, ти ќе го заведеш и ќе успееш, оди и направи така. Еве, така Господ стави лажлив дух во устите на твоите пророци, но Господ ти навестува зло. Тогаш Хананиовиот син седејки пристапи и го удри Михеја по образот, прашајки, зар Господовиот дух ме напушти мене за да би зборувал со тебе? Михеј одговори, ке видиш во оној ден кога ке бегаш од соба во соба за да се скриеш. Тогаш израелскиот цар нареди, фатете го Михеја и одведете го кај градскиот заповедник Амон и кај царскиот син Јоас. Речете им, царот вели вака, фрлете го овој во темница и држете го на сув леб и вода додека не се вратам во мир. Михеј рече, ако навистина се вратиш во мир, тогаш Господ не зборуваше преку мене и додаде, чујте сите народи, израелскиот цар и јудејскиот цар тргнаа против галатскиот рамот. Израелскиот цар му рече на Јосафат, јас ќе се преоблечам и тогаш ќе влезам во бој, а ти остани во твојата облека. Тогаш израелскиот цар се преоблече и тие тргнаа во бој. Арамејскиот цар им нареди на заповедниците на бојните коли, не одирајте ни на мал, ни на голем, туку само на израелскиот цар. Кога заповедниците на бојните коли го догледа Јосафат, рекоа, тоа е израелскиот цар, и тргнаа против него да удрат. Но Јосафат извика за помош, та Господ му помогна и ги одврати од него. Кога заповедниците на бојните коли видоа дека тоа не е израелскиот цар, се свртија од него. Еден случајно го оптегна својот лак и го рани израелскиот цар меѓу наборот на појасот и оклопот. Царот му рече на возачот, тргни ја устата и изведи ме од бојот, зашто сум ранет. Во оној ден бојот беше се пожесток, ама израелскиот цар се држеше простум во бојната кола спроти арамејците се до вечерта и умре при Зајдисонце.